декември носи и своја магија, празнична, меѓутоа и голема тежина, затоа што представува мост за се она што оставаме за нас, меѓутоа и се што ни предстои, многу предизвици и лични високи поставени цели за новата година, сето тоа како влијае врз нашето ментално здравје и дали навистина таа празнична магија допринесува да станеме подобри верзии токму кон крајот на годината, подобри верзии од себе. Разговарам со Марија Конеска, психолог. Благодарам за издвоеното време и добре ни дојде. Добре ве најдов и вас и гледачите на МТВ. Да, и вака ќе го започнеме некако разговорот. Дали постои навистина она нешто што го нарекуваме празнична магија од психолошки аспект и што е тоа што во декември некако не прави да сме малку поразлични, почувствителни, па и да се стремиме кон тоа да станеме подобри верзии од самите себе, за разлика од останатите периоди од годината? Секако дека постои, можеби не е толку изразена таа празнична магија како што беше, еве да кажем, порано во нашето детство, но самиот момент на крајот на годината носи една потреба за блискост, значи не доаѓа празничната магија од светилките, од лампионите, од таа постојана празнична музика, туку празничната магија доаѓа од потребата за блискост кај луѓето, потребата за топлина. Самиот месец декември нели е студен, повеќе се насочуваме кон дома, самиот месец носи една топлина и поврзаност, барање на поврзаност со блиските. Самиот месец ја носи таа еуфорија, ние да се приближиме кон тие кои ни се блиски или да се приближиме кон самите себе со онај момент каде што се запрашуваме што до сега ние сме постигнале и како понатаму нели и со што е тоа кое во следната година ние ќе продолжиме. Празничната магија означува топлина, поврзаност, блискост, но и надеж пред се и би ја нарекла оваа празнична магија во декември пред се надеж која зборуваме во однос на менталното здравје. Може ли навистина празниците да бидат мотив и порив за нови промени и колку навистина кога ќе се каже промени, тие се исполнуваат во почетокот на новата година, ветувањата кои што обично си ги даваме самите на себе си или со самиот начин на живот и турбулентно живење, би рекла, тоа е начинот на кој што во модерното време сите живееме, некако не ни дозволува сето тоа да го оствариме, па уште поголеме по тоа притисокот дека некаде сме заостанали и не може да следиме се она што сме си ветиле. Така, самите празници носат една психолошка пауза, каде што се запрашуваме, односно правиме една самоевалуација на претходната година, како катализатор на сето она што ние сме поминале и понатаму нели да направиме одредени промени. Правиме на таква самоевалуација како што кажав, каде што се прашуваме до каде сме ние, која е смислата на оваа година која помина и каде ние сакаме да бидеме во следната година. Таа анализа на самите себе ни дава момент на промена, каде што ние се променуваме од психолошки аспект и се водиме кон едно подобро утре за нас и подобра смисла на сето она кое ни предстои. Споменавте веднаш на почетокот на гостувањето дека всушност празничната магија можеби изгледа дека се состои од светилките, тоа што е насекате раздвижено, празничната музика, меѓутоа не е тоа што е самата поента за таа празнична магија, токму затоа како би го формулирала прашањето, колку се чувствува тага и осаменост токму за овој период од годината, кога се празници, иако тоа сето изгледа дека се исполнето и со свој круг на луѓе, со организација за како ќе се поминат и каде ќе се поминат празниците, меѓутоа колку тоа од друга страна носи тага и осаменост во одредени ситуации. Спомнавме блискост на почетокот. Потребата за блискост кај луѓето е една од основните потреби кај сите нас луѓето, така да тагата е дел всушност од празниците, кога се околу нас е во радост и сите се спремаат за да бидат со другите луѓе. Тагата, осаменоста кај некои луѓе е многу поголема отколку да почувствуваат радост, бидејќи некои луѓе не се до нив. Така да дефинитивно со оглед на тоа што голем дел радоста
презема внимание и на социјалните мрежи и во околината, кај други луѓе тагата зазема, да кажам, еден поголем интензитет, каде што луѓето тагуваат повеќе во овој момент, бидејќи некои луѓе не се до нив или тие кои се осамени, овие празници не можат да ги поминат со блиските, бидејќи се празници кога нели се приближуваме кон блиските, разговараме за минатото, сме со нашите деца, со луѓето кои поретко се гледаме, со семејството и оние кои ни не достигаат. Така да дефинитивно постои тој празничен блуз, да кажеме, каде што и тагата си зазема свое место, а секако постојат и други причини, не е само моментот колку луѓето се сами, туку и колку се осамени во едни вакви денови. Сега мора да ги споменеме и социјалните мрежи, затоа што особено често гледаме и разни кампањи и инфлуенсери, јавни личности кои што го споделуваат своите подготовки за време на празниците, колку тоа може да мотивира, а колку може да значи уште поголем предизвик или пак на некој начин присилна еуфорија, затоа што и покрај тоа што имаме изменето живење и некако порано не се истите ни вредности, нити пак можности, колку тоа може да биде дополнителен притисок дека се мора да е совршено и естетски и за на фотографија и тоа што се гледа дека сите се многу поактивни од претходно, сите се некаде растрчани, а сепак тоа се следи само на социјалните мрежи, како е во реалниот свет и колку тоа на некој начин ги тера граѓаните, луѓето да како да биде присилно, дека мора сега да сме срекни токму во декември и почетокот на јануари. Социјалните медиуми создаваат една илузија, особено кај младите, на една совршена слика дека сите одлично ги поминуваат празниците и сите се чувствуваат совршено. Но тоа не значи дека тоа е токму така. Тоа е само еден притисок на среќа кој се натоварува на сите нас луѓето, како ние треба да ги прославуваме празниците и како сите други ги прославуваат, зошто јас не. Создава еден таков притисок на среќа, каде што забораваме дека среќата всушност не е секојдневие, дека животот не е, да кажам, социјални мрежи или сето она кој е филтер на социјалните мрежи. Така да се доаѓа до еден конфликт во самите нас, како ние треба да ги прославуваме празниците или очекувања поради илузијата која ние создаваат социјалните мрежи, па се доживуваме тука веќе анксиозни, недоволни, во немир и вознемиреност дека ние голем дел не можеме да ги прославиме, а треба да се прикажеме нели на социјалните мрежи и прикажуваат социјалните мрежи како еден тон луѓе, сите околу нас ги прославуваат совршено празниците. Веројатно тоа е предизвикот за помладата генерација, меѓутоа возрастните често го носат притисокот дека не постигнуваат се од она што има на празничната агенда и пазарување, купување, да се видат со блискиот круг луѓе, да ги завршуваат исто така и работните обврски кои што траат. Па колку има чувство на вина дека некој не постигнал се за се да биде совршено. Сега може би кај младите тоа е социјалните мрежи, се она што гледаат, меѓутоа кај повозрастните е секако обврските кои што ги има до бескрај. Чувството на вина произлегува секогаш од она кое ние го очекуваме и од чувството на недоволност. Но кога зборуваме па за младите во однос на социјалните мрежи, тоа чувство на вина е многу поголемо, бидејќи ако празникот нив не им е доволно фотогеничен, не е добар празник. Ако моментот не е доволно фотогеничен, не е доволно добар. Така да и тоа е притисок на среќа, поради кој мораат да се докажат пред блиските, пред врсниците, затоа што нив им се на прво место врсниците и тука чувството на вина дека не можат или не се доволно добри за да бидат совршени и на социјалните мрежи и сето тоа да го постигнат како притисок, создава чувство на вина
создава и фрустрација, а кај возрастните дефинитивно создава нивните родители едно поголемо чувство на вина, бидејќи живееме во едно стресно време каде што не постигнуваме се, а притисокот на среќа, да го кажеме, што постои за време на овие празници, каде што сите се расфрлаат, сите нешто многу прават и сите постираат колку тоа е совршено, ни создава и едно такво чувство на вина која знае да биде товар, а тука ние како возрастни ја носиме таа улога и одговорност кон младите да им кажеме која е целта на овие празници, односно да им ја доближиме и смислата пред се. Како да се постават граници и со семејството и со околината, со цел празниците да се поминат во мир, а не да се исполнуваат нечии очекувања? Без разлика дали тоа е од поширокиот круг или никогаш доаѓа и од најблиските луѓе, како да се постават границите со цел да си го овозможиме тоа што ни е потребно, тоа е мир, благосостојба и навистина да се земе здив барем во тие неколку денови. Така е, празниците треба да имаат една позитивна смисла. Не притисок дека на секој ден треба да исполниме одредена обврска. Тие граници со семејството веќе почнуваат да се поставуваат од младите денес кои размислуваат за својот личен простор. Ние секогаш тие граници за личен простор и за она кое ние го сакаме или што сакаме во моментот треба да ги поставуваме, но оние семени традиции знаат да товарат еден таков притисок каде што ние треба да сме дел, мораме, а не сме доволно, нели, можеби спремни емотивно и не сакаме. Тие граници за да се постават треба да се размислува за својот личен простор и едноставно да се каже дека тоа е замор за нас, не можеме, можеби сакам да поминам во одмор и благосостојба, како што кажавте, затоа што и смислата на самите празници е една благосостојба, каде што не треба да си товариме обврски. Марија, за крај на разговорот, кој е вашиот совет до нашите гледачи, како да ја почувствуваме вистинската магија на празниците, она што значи вистински вредности, мир и спокој за време на најубавите денови од годината? Според мене, од психолошки аспект, вистинската магија е во присутноста. Да бидеме присутни и да разговараме без телефон. Да бидеме до луѓето, слушајќи ги нивните емоции, нивните чувства и потреби, да ја доживееме таа топлина која ќе ни даде смисла на овие празници или ќе ни даде смисла на она што поминало во изминатава година и што сакаме да постигнеме во следната година и секако да бидеме љубезни и помеки и потопли кон себе, со тоа што ќе бидеме најнапред присутни внатре во нас, а потоа и за другите. Благодарам многу за денешното гостување. Ви благодарам и вас.